кога во животот ќе ви се случат силни предизвици, кога ќе се соочите со работи кои што никогаш не сте ги посакувале, имате само две опции, да се само сожалувате, да бидете несретни или пак да најдете начин да се изборите против гневот и да научите како од секоја ситуација да излезете победник. Мојата вечерашна гостинка дефинитивно пронеде начин како да се справи со оно што неочекувано и станало добар во животот, оно што и делувало негативно и што и го одземало ратот. Ке најавам како йога инструктор, иако за јавност се интересни за многу други работи, ке зборуваме на повеќе фронта со Лейла Рамковска во Живот со цел се прв пат. Добро вечер, Лейла, како си? Добро вечер, фала ти. Добро сум, одлично, фала ти за убавите зборови. И многу точно тоа све што го кажа. Аш се онака како мои зборови. Така, нели, имаме само два избори во животот, како што кажа. Или ќе се само сожалуваме, ќе бидеме несречни, или пак ќе бараме начин како да се справиме со гневот и да се избориме да бидеме нели победници во дадената ситуација. Морам да признам дека одлично изгледаш. Тоа се должи, на тоа се должи, нели, се должат йога часовите, ќе зборуваме понатаму, иако знам дека не си отворена многу за разговор, за интервју, меѓутоа јас сум привилегирана вечерва и за публиката на Живот со Сул, па ќе зборуваме. Лила вака, првото прашање ќе нека биде, нели, пред да влеземе кон оние сериозни теми, некако поведот на емисијата е тој живот со стил. Па како ти го дефинираш собствениот живот со стил? Собствениот многу едноставен. Йога начин на живот, тоа не е само во саат време или два саати од денот, туку пробувам тој начин да го спроведам и во однос со околината, и во однос на деца, та еве имам, мислам, доста голем предизвик е да можеш да се однесуваш по тој некој йога начин на живот. Некогаш е потешко, некогаш е полесно, меѓутоа секогаш ме враќа, ако малце нешто излезам од пат, нели, може да се случи, па тоа што ме враќа назад е допирот длабоко што го имам со самата себе и само запознавањето што го стекнав во текновие неколку години откако почнав да се занимавам со йога. Така да стварно многу едноставен начин на живот прекла водам немам. Може би најважното нешто за секој човек е тоа спознавање, нели, пронаоѓање самиот себе си, кај си во таа фаза одредена, нели, во животот, па што најдобро во дадениот момент. Ако не се лажам, естетиката, нели, не е погрешно нешто за тебе и не ти е непознат, нели, терен. Студираше едно време моден дизайн. Моден дизайн, графички дизайн. Завршив графички дизайн. Дипломирана сум по графички дизайн, ева да кажам. И йогата за мене исто некој начин изразување на некој уметнички дел од мене. Тоа што, например, сум доста активна, јас на Инстаграм. Кога почнав да постирам на Инстаграм йога пози, беше уште као така, некако срами ми беше на луѓето и мене на почеток ми беше, меѓутоа ми беше некаков израз на таа убавина која што доаѓа, нели, во одредени, со одредени пози, што тоа дефинитивно не е ето, ова е йога. Тоа што ќе гледаме слика, убава фотографија, веќе секој може да направи. Не е тоа йога, меѓутоа е некој начин на изразување. Како изгледа едно видео на Лейла Рамковска на Инстаграм профилот? Имаме им повеќе фотографии, па ќе ги погледнеме малко подолу во емисијата. Затоа, кога сватите дека спасот е во йогата на Лейла Рамковска, ќе зборуваме, нели, во живот со стил со Лейла. Меѓутоа, сакам да видиме едно видео од Инстаграм, од твојот профил на Инстаграм, па ќе го искоментираме како изгледа една поза или една вежба на йога. Што е ова? Handstand puppy press. Лейла, неодамно призна дека откако е професионално и се посвети на йогата, во плакарот се повеќе имаш спортска облека и на шега прокоментира дека пред вечерно излегување се почесто се чудиш што да облечеш. Дали ова е на вистина така?
Навистина е така, меѓутоа како што гледаме во Скопје некако мода све, модата све е полежавна. Mm-hmm. Можеш и по патик или по, не знам, онака кежуал да се излезеш и да не... Немаш проблем нели да бидеш секогаш на високи под петици и не е некоја правило нели во денешно време и тако, да, таква и модата, нели? Да, и ако сакам да се дотерам, значи кога ќе излезам, се дотерувам. Mm-hmm. Си го негувам тој дел од себе. Ке зборуваме подолу за ритуалите, за убавината, за стилот, за модата воопшто, нели? Пред 5 години се соочи со посериозни здравствени проблеми, нарушен центар за баланс, пропратен со константни вртоглавици, како што самата кажа во едно интервју, што од стрес, што од спондилоза и од дискус. Па каже ни, кога сфати дека препорачаните физикални терапии не го даваат посакуваниот ефект? Мислам дека беше тој прв, онака, она wake-up call, што се вика. Нели? Или имав тогаш, тоа почна на некои 29 години. Значи, како... или ќе превземеш сега нешто, или со тек на време тоа ќе се влошува таа состојба и ќе треба да одиш, нели, редовно, тогаш почнуваат физикални терапии, едно, друго... Така да јас одлучив дека не сакам да одам по доктори, не сакам да одам на терапија, туку ќе најдам нешто кое што ќе имам континуитет и кое што ќе ме одржува за цел живот, не само моментално. Кога сфати дека решението е токму јога? Кој беше со јога беше тотално, значи, случајно. Јога не беше, јогата не беше за мене јога, туку беа вежби за истегнување, за исправање на рбетот. Значи, чисто физичко некое движење за еве крвоток и све тоа. Да, оно што особено ми се биде интересно и современо иронично е што во изминатите 15 години си имала неколку неуспешни обиди, нели, да ја практикуваш оваа древна техника, а сега работеш и заработуваш токму како йога инструктор, да. И знам дека за твоите часови се бара термин повеќе. Па сега кажи ни, или моето прашање е кога еве, како йогата од повик на спас, повик за спас, ти стана професионално пределно? Уф, и тоа е некако случајно. И, мислам, јас верувам во... Не дека се препуштам целосно на некој судбина, или да речам, не знам. Меѓутоа, верувам на некои работи, наставно се... Самите си се редат како коцки, така да немав план да станувам... йога инструктор. Туку по известно време баш се дојде онака како што треба, по некој редослед. Некои 2 години имав веќе пракса дома, бев веќе, значи, до некој степен ја осознав йогата, бев веќе колку толку запознаена и што точно правам, како правам. И излеза оваа прилика во Скопје прв пат по Йога Алајанс, која што светска позната школа по йога. Наставно не можам да го пропуштам тоа. Не за да станам йога инструктор, него мислам дека многу добро ќе дојде, ќе подобри мојата пракса и моето знаење. Затоа што е друго, мислам, учењето и све тоа сам е до негде окей, до негде е добро, меѓутоа ти треба луѓе, ти треба друг некој исто учител, размена, поголемо знаење. Тоа е искусство многу, многу да, подлабоко и многу по да, сигурно. Да, и енергија цела таа што ја имаме кога сме во една група. Затоа и се оди на йога часови сите. Можеме дома, меѓутоа има една различна енергија кога тоа се практикува групно. И сега знаеме, нели, освен физички, йогата подразбира и ментални вежби. Што конкретно ти научи преко йогата? Дали навистина си трпелива, стануваш потрпелива? Дали навистина йогата не знае да те изнервира за ништо повеќе во животот? Не. Јас сум смирена личност, меѓутоа знам да избувнам. Иако така не делувам. Меѓутоа йогата направи... Да не се нервирам за оние нешто глупости што викаме, стварно не е важни работи.
лесно може човек да се изнервира, ако сака да се изнервира или да биде несрекен или да биде нетърпелив. Тоа е много лесно. Тоа што е тешко е да останеме присебни при полесни, потешки моменти. Кој ти поиде вежбе за сетирање, кога сакаш да се сетираш и кога нели, не сакаш ништо да допира до тебе, ништо да те извади од кожа, како се сетираш? Гледаме во меѓувреме и фотографии од твојот Инстаграм профил, Лейла Рамковска. Па едноставно не реагирам. Не го сваќам сериозно. Да, малце, кога прифаќам све некако на по-хумористичен начин. Mm-hmm. Да, не го сваќам толку сериозно и тогаш не допира. Мене и знам дека нешто е нешто што ќе помине за 5 минути или 5 сати. Mm-hmm. Не реагирам. Се одлучуваш за аштанга йогата, која што се одликува со динамични mm-hmm. движења. Оние што пробале вела дека токму аштанга йогата е клучот, нели, за совршен баланс на телото и на умот. Да. Имавме фотографии, па можеме уште еднаш да ги проследиме тие фотографии од Лейла Рамковска, дури го будиме разговорот. Каже ни, што значи аштанга йогата? Аштанга йога е една динамична йога. Што са, многу можам да зборувам многу во врска со аштанга йогата, меѓутоа се дели на неколку принципи. Меѓу кој е една асана, она физичка, да позита, да, mm-hmm. да кажам. Дишење, се диша по еден йогиски начин на дишење, уджаи се вика, mm-hmm. и медитативен дел. Mm-hmm. Медитативниот дел доаѓа за мене по автоматизам, кога дишам на тој начин, уджаи, тоа пробуваме на часови, мислам дека потешкиот дел е тоа да се постигне, mm-hmm. дишењето и фокусот кој што го постигнуваш преку такво дишење, отколку асаните се најлесниот дел, да кажам. Затоа што кога си во допир, и со целосен фокус, можеш саат и пол да издржиш таков еден континуитет на дишење, кој што звучи како мелодија, а треба себе, е начин на медитирање. Така да, кога ќе постигнеш тоа, многу е полесно и да ги постигнеш сите тие асани, издржливоста исто е многу поголема. Се загрева телото, се прочистува, прочистување на телото и на умот. Можеме ли сега да ги наведеме придобивките од овој динамичен стил на вежбање, од оваа динамична вежба на йога, аштанга йога, па онака, ако ги подвлечеме како придобитки од аштанга йога се, кои? Да, пак ја кажам од моја гледна точка, затоа што секој различно може да се доживе. Од моја гледна точка тоа беше... Што тебе те научи? Прво, дисциплина, затоа што аштанга е прва серија која што мора да се помине константно, исто, цел еден час е ист како песна, да кажам, макам нај... Едноставно, така да, дисциплина и издржливост, да останеш во моменти каде што сакаш да отидеш, да останеш, да издржиш таму, значењето на дишењето, исто преку аштанга го научив, стекнување на сила, истовремено стекнување на флексибилност. Така да би рекла целокупно едно... јачање на карактер и на телото. Кој смее, еве, јас ке те прашам од аспект на учител, на инструктор, кој смее, а кој не смее да практикува аштанга йогата? Но, секој што е спремен малце да се помачи, да речам, може да пробува аштанга, бара малце физички и ментална спремност. Да, затоа што... Поготово, мислам, умот е тој што ни вика... Не можеш, не можеш. Јас знам дека секој може во воин 1 и во воин 2 и во воин 3 да остане. Јас сум апсолутно свесна, без разлика на тежина и на све тоа, знам дека можеш. Меѓутоа, често пати се откажуваат или ја прекинуваат позата ради тоа што е може психички тешко да останеш во таа поза. Јогата е одлична и за дефиниција на мускулите. Јас ти дадав комплименти пред да влезеш во студиото, и еве јавно ќе те попалам за тоа што уште еднаш, нели, дека одлично изгледаш. Издефинирани, грациозни, сексапилни мускули на своето тело.
Па веројатно ти упатуваат комплименти жените, а кога една жена ќе упати комплимент на жена, е на вистина комплимент, батали ги мажете. Мислам дека жените се тогаш повеќе критични. Па јас ке ти упатам, нели, убава критика, добар комплимент. Прашањето ми е, те се стануваат ли луѓе жени на улица, те прашуваат ли за некој совет плюс жените кај тебе кога доаѓаат на часови, како да ги намалат килограмите, како да ги дефинираат своето тело во убаво обликувано, нели, секс апилно. Да. Ме прашуваат и тоа ми е онака баш симпатично смешно, затоа што јас стварно не правам никакви ригорозни, не знам, диети или исхрани, или имам некој баланс, значи сакам и да уживам и во јадењето, животот општо. Како бе твојот однос, помеќе сме кај храната, сакам да прашам како бе твојот однос кон храната. Рече дека сакаш да уживаш, меѓутоа и не си по некои строги диети. Меѓутоа, еве, твоето мени како изгледа? Со многу храна, со многу храна, месо, протеини, овоше, зеленчук? Од све помалце. Добро, добро. И кога ќе знаеш дека одиш, претеруваш некогаш, знаеш да... Мислам, ако си, пак, телото се кажува, едноставно, не ти е убаво, лошо ти е, нема логика, нели? Ако гледаш нешто да, во моментот, многу сакам тоа да го земам, да го изедам, ама после тоа те прави лошо и може еднаш да се излажеш, меѓутоа после е нормално извесен период да не го повториш тоа. Може би јогата ти прави таква техника за да умееш да знаеш да процениш кога ти е доста. Да, да. Добро. Да. Мислам дека исто има удел. Што најчесто да прашуваат жените, кажи ми? Па тоа ме прашуваат што вежбаш друго, не вежбам друго. Планинарам рекреативно од време на време поради лично задоволство, не ради нешто физички аспект. Тоа го кажав на едно интервју. Во моментот кога престанав да се занимавам со јога или било каква физичка активност ради физичкиот изглед, мене ми се подобри физичкиот изглед. До, онака, мислам, нескромно ке кажам, меѓутоа изгледа многу подобро него на 20 години. А веќе го правиме муабетот, нели, за изгледот и убавината, ако почнаме некако, нели, за мода, па сакам да погледнеме една фотографија, фото 1, подготвена за Лейла, да ја изкоментираме што се случува на оваа фотографија и од каде е фотографијата. Ајде, режија, ке ве молам. Еве. Минатиот месец, на поточно месец октомври беше ова. Или, се извинувам, ноември, почетокот на ноември, на Скопскиот моден викенд. Дизајнерката Наталија Терзија премиерно ја промовираше линијата Терзија Мувмент, ревија во која што партиципираше ти, но и твојата керка. Во средина е твојата керкича. Покажи ни, пред да ми го раскажеш ова интересно искуство, накратко, кажи ми само како се снајде во улогата на модел. Ја поточно тука бев во улога на публика, керка ми беше таа што беше моделот. Меѓутоа сум дала заштитно лице на оваа линија. Се инспирираме оба страна со Наталија. Значи јас од неа, она од мене. Тоа што она го креира е апсолутно тоа што јас се чувствам буквално како јас да сум посакала да го искриирам тоа. Се најдовте? Се најдовме, да, и многу е природно. Која линија? По која линија? Ајде, ке ни кажа таа, може ли вака? Јас ти, да, ти подготви пејзни изненадување, сакам нели да убрзам, за да ти изненадам и публиката исто. Малку подетално ке ни опише нели за соработката, како се запознале, каква личност е Лейла, колку време се дружате, како се снајде во улогата на модел Наталија Терзија, од токму оваа линија каде што Лейла и својата и незината керкичка ја промовира како заштитно лице Лейла нели на Терзија. Наталија со кратко видео порака за публиката и за Лейла ке ја замолам режијата. Се запознавме случајно, сазнаевме генерално вака од извиѓење што се вика од низ град, меѓутоа блиско, така од поблиско се запознавме кога мене ми стана дечко низиниот внук и тоа беше како фамилиарно запознавање. Ама кликнавме од одма така чудно и многу се сближивме уште од самиот почеток. И
во текот на дружењето, нели, во како што ни се развива поединечно кариерите, почнавме и да соработуваме. Колку време е тоа веќе? Скоро 2 години интензивно се дружиме. Лила е многу навидум, тивка, резервирана. Некои луѓе може да ја доживеат на прв печаток, како срамежлива, повлечена. Меѓутоа, која ќе ја запознаеш малку подобро, ја запознаваш незината фактички многу темпераментна, забавна страна. Така да, во однос на Лила, Лила е тип на човек кој што на прв печаток може да делува многу резервирано, а во сушност е, многу отворена, многу забавна, спиритуална личност. Така, јас ја сакам, мене ми е многу блиска, многу добра другарка и ми е совршена во таа улога во секој поглед. Во однос на тоа што мојата прва колекција на облека е првично облека за вежбање, спортска облека. Лила е професионален јога инструктор и така ни се поклопија некако природно работите, што ја не би можела да најдам подобар модел од Лила. Заради тоа што од друга страна и неа многу и се допадна, дури и во текот на креирањето на целата колекција, уште скиците кога почнував да ги правам, имаше и нејзини сугестии од професионален аспект, што е подобро, како ќе биде поудобно, кај треба да се проложи, кај треба да се исече. Значи, во мојата колекција од Терзија Мувмент има и доста сугестии на Лила, така да ние фактички заедно почнавме во седо тоа и логично беше дека таа ќе ми биде заштитно лице, нели, и совршено се снаѓа во таа улога. И сакам да ви видам повторно во наредното издание на Модерн Викенд Скопје. Наталија ме бети дека подготвува Нели за пролет лето. Да. Како си задоволна твојата другарка? Оно што го има кажано за тебе? Па, добро, многу убава ме познава. Задоволна сум. Така. Добро одговорила. Како што спомнам, јас му најавата Лила, луѓето те познаваат од многу поодамна, уште пред да ти се случи оваа животна трансформација и во медиумите да те прозиваат како йога инструктор. Ке ја замолам режијата во овој момент да ни пушти една фотографија, да ја искоментираме. Јавноста знае, нели, дека си керка на господинот Велија Рамковски. Ти и твоите најблиски успеавте да преживеете семејна драма, како што кажа твоја татко, ни на сон не се очекувале. Кога е направена оваа фотографија и кажи ми какви спомени ти буди, Лила? Па, спомени, мешани чувства се тука. Еве сега, како што ја гледаш, какви спомени ти буди? Голема радост, но и тага, бидејќи... Мислам, нашето уште трае. 10 години веќе, така да, малце и болна тема ми е за да разговарам на оваа тема. Јас брат ми уште не сум го видела. Меѓу тоа горда сум што останавме силни, здрави, живи. Што се докажа нашата многу цврста врска, обострана. Секој со секој, со голема поддршка. Си да сме многу близки. Еден со друг. Мислам дека и така сме до ден денес живи и здрави, да речу. Да, како што кажа, делувате посилно од кога било. Вашето семејство делува посилно. Па како би успева, Лила? Па како што кажа, веројатно од... како успева? Не знам како успева, стварно како успеваме некогаш и мислам јас вака како седнаме сите застанеме и се запрашаме. Би се зачудила како успеваме. Јас од моја сега лично ако зборам, не седнувам премногу да анализирам и да се навраќам и да размислувам за лошите работи, секогаш ги така ги турка. Пона страна. И се фокусирам на што може да се направи. Што може да се направи денес, за денот да ми е подобар. Не е за да ми е полош, него. Има, секој ден кога нели тешко му е може би од кревет да
стане, па самото станување откривате некојаш борба, нели? Има и такви денови. Меѓутоа, тука се покажуваш... Не само да се, а не работата да се докажуваме каква личност сме, него како ќе го живееш овој живот? Или сите сакаме да бидеме срекни? Ако ме прашуваш, јас се водам низ една мисла, низ една филозофија. Живете во сегашниот момент, оно што било поминало, што ќе биде не знаеме, нека сега ви биде убава. Да. Предпоставувам дека се согласуваш. Маката ќе не научи на се во животот. Да. Меѓутоа, која е најважната лекција што ти ја научи во сето тоа? Најважната, не знам, значи животот некогаш ти нози такви предизвици што немаш друг избор освен да бидеш цврст и јак и да се бориш. И некогаш животот знае да личи на константна борба за некого. Лекцијата е пак да не се наслониш, мислам, прв човек на кој што треба да се наслониш и да веруваш е сме самите ние. Така да во тој некое такво мото се водам. Значи да, јас имам стварно сум многу многу среќна со сите членови на фамилија кои што ги имам. Премногу сум среќна, имам некоја среќа и премногу сум благодарна. Меѓутоа во исто време знам и да бидам да научив да зависам од самата себе прво. Да. Лила, зборувајќи нели за приватниот живот, јавно се знае дека и зад себе имаше еден неуспешен брак, само кратко ќе те прашам, и за тоа се пишуваше нели во медиумите, твојот сега веќе поранешен сопруг во тој период даде едно интервју. Меѓутоа, тогаш не ја слушавме твојата приказна. Па немаше приказна, јас само сакав да си бидам, да си имам мир. Дали бракот ти понатаму е опција за тебе во животот? Па никогаш не сум... Дали повторно ви облекла венчаница? Нито за првиот брак имав некоја замисла во животот дека сакам да имам, да се омажам или такви некои цели. Па еве се случи. Затоа и за втор пат не викам ни да, не знам, но сум научила дека зашто и да речам не никогаш, што веќе не го практикувам. Тој начин на размислување се случува и обратно. Не знам, све е можно. Меѓутоа имате прекрасни дечиња од претходниот брак, Кан и да. Каја. Да. Кои се моменталните нивни интереси? Што прават? Како се по дома? Како се по дома? Кан ќе наполни 11 години. Машала, порасно. И така влегува во благо, полека оди на кај пубертет. Меѓутоа сум многу, многу задоволна од него. Имаме цврста конекција, разговараме, си се познаваме. Еден со друг. Мислам, многу, многу мило и многу, многу, многу добро и културно дете. Кирка ми пак има 6,5 години. Она како женско е така, малце по темпераментна. Не знам, девојче, така си сака. Дали, убави да, работи. Вистинска принцеза која што сака да се игра со кукли. Какви се незините интереси? Да, незините интереси за среќа се е јогата. Да, гледај, сум среќна што можам да бидам некаков пример. Не дека сега јас сакам децата да ги формам како ја што сакам. По твоја мерка? Не, оставам, спонтано, да. Меѓутоа, многу сум среќна што делува кај децата тоа, што, например, Кан игра фудбал. Да се пази што се, нели, здраво да се хранат и све тоа. И кај Каја посебно има и љубов према йога. Тоа се едни здрави навики од мама?
Od mama Leila. Da, mama Leila. Leila, ajde, ne znam koliko si u tekstu aktualni za slučuvanja, mnogo ženi poznati i nepoznati, znaš, mislim, ne odam da ga okrena svoj glas protiv odluka Dana Severina, da ih se uzeme starateljstvo, to je njezin od sin po 7 godine, da može da ga gleda ograničeno samo 2 puta po nedjelata. Ja se prašavam kako roditelj, kako majka, koliko si botek, koja je tvoja ta pozicija na ova tema i da li detetu prirodno i pripadja na majkata? Prirodno. Nisam zapoznana premnogo so mnogo detalje, međutoa првиот пат кога она нели ние првите неколку секунди кога го видов тоа многу ми дојде тешко. Дури онака ми се насузија очите, стварно ми дојде многу тешко затоа што мислам дека нема пострашно нешто од присилно одвојување на детето од мајката или децата од мајката што ние и во фамилија тоа го доживавме. Нема пострашно нешто. Меѓутоа не ги знаеме, не знам јас сите фактори, така да не би можела многу да завземам став лично конкретно во овој случај. Позиција на родител, позиција на мајка. Дали сметаш дека природно е детето да и припаѓа на мајка? Дефинитивно. Дефинитивно. Да, дефинитивно. Значи мајчинството не знам како да кажам. Не може да се замени со било што друго. Едно фино женско искрено и отворено интервју со Лејла Рамковска. Ке направиме кратка пауза со реклами и ке финишираме сушто неколку прашања со Лејла во Живот со стил. Сакам малку повеќе сега да ја испрашам Лејла за оние бјути ритуали, бјути моменти, која жена не сака нели да оди да се тинтра по козметички салони и тоа е некако нешто најубаво, нели? И во мојот дел од емисијата, кога сакам да прашувам, нели, каква жена си, дали сакаш, кои се твоите ритуали за убавина, дали си од оние жени кои што сака да се тинтраат по козметички салони, каков е твојот однос, Лејла? Мојот однос со козметички салони е само кога сум приморана, значи стварно морам да отидам веќе, па тогаш одам инако. Сакам да се тинтрам меѓутоа сама дома. Сам да си правам некои мешавини, да си експериментирам со кремички, со да си правам сама пилинзи и така, да сама да си ги средувам ногтите и тој тип така. Така да си се тинтрам сама. Што правиш кога одиш во салони, ако, например, еве, ги имаш оние домашни рецепти, природни состојки, ставиш, нели, за да си направиш некоја маска, што е тоа што го правиш во козметички салони? Правам третмани на лицето. Има некој третманчиња што си правам, си го одржувам лицето, навистина. Затоа што колку што можеш со козметика, толку е, мислам, дека необходна и некој стручно лице вака да направи нешто. И во однос на косата, фарбање и тоа, така исто ретко, меѓутоа тогаш одам. Па кога морам. Сега можам со право да ти изненадам, нели, со еден прекрасен производ. Додуше ова е Dream Skin од Dior, еден од трите култни производи без конкуренција. Ова е крема за лице од нашите пријатели Анабела. Е сега вела дека ова е дневна крема за негување и совршена кожа која што им пркоси на годините, како што реков, Dream Skin од Dior, оди во козметичкото купатило или несесерот на Лејла. Вреди да ја пробаш и една благодарност за гостување во Живот со стил. Колку читаш книги, кажи ми, во приватно време? Читам. Меѓутоа, често читав. Сега малце тука Netflix со добрите серии ми го руши тој ред. Инаку читам, да, многу сакам добра книга, поготово руски класици, така, најмногу ми, некако ми лежат. Јас ке ти препорачам да зачекуриш во една неодолива приказна која што ќе ти даде одговор на прашањето како животот да не те боли и повредива толку многу од Исидора Белица, мирисот на небото, од нашите пријатели Просветно дело. И за новогодишни празници една фина колекција, ова е за Кани, за Кая, од нашите пријатели Просветно, од Витаминка и Просветно дело секако. Каде најчесто, кажи ми, купуваш гардероба, сакаш ли да облекуваш брендирани парчења, како гледаш ти на модата? На модата гледам како нешто
минливо, секоја сезона има нешто друго, секоја сезона доаѓа сега и на тесни фармерки, па после другата сезона се широки фармерки, па све тоа. Ништо не можеш да го користиш повторно, затоа не пратам трендови, искрено да бидам. Не пратам трендови, си имам еден така едноставен стил, не брендирана облека, многу ретко нешто може би на на некои добри штикли, кондури, тој тип, некоја ташна може би. Добро, тоа е нормално слабост на жените, се нели високи подпетици и чанти. Не, не потребно. Меѓутоа, не дека последните пари ги даваш на брендирана облека. Повеќе може да дадам така повеќе пари на некоја не знам некоја чизма за планинарење или јакна или за бордање, сега тоа ми е исто нешто натака да се прошење што доаѓа. Да. Да, не за вака за секојдневна не. Кога сме кај планинарење, некаде прочитав дека со својата сестра Емел, па во оваа прилика сакам да ја поздравам Емел, дека често знаете да планинарите, да одите на планина, па што е тоа што друго сакате да го правите со Емел? Друго сакаме јога. Откако почнав, јас да држам часови, и она ми е така редовен, редовен ученик. Сакаме, кај неа посебно се случува тоа да се собираме повеќе луѓе, правиме ручек или вечера. Така, домашно. Добро, таа е постера тебе и ти како помлада, дали секогаш ти беше Емел рол модел, нели? Или пак... Да, секогаш ми беше. Или како малечки не сте биле на иста фреквенција? Или не, не, бевме и она прва, мислам, така почнав ја да излегувам во град, така што она ме земаше. Па ја ќе седав, ќе ја гледав како се дотирува. Па едва и чекав да пораснам, да можам јас како не. Да, од секојаш сме биле така близки од многу мала, навистина. Нели знаат брат или сестра да као, им сметаш да не те земаат, меѓутоа и брат ми и сестра ми многу ме дружале и ме чувале. Да, знаат, нели брат и сестра да не се најдат на иста фреквенција или две сестри или три, не знам како, меѓутоа ова е вистински пример дека имал ти била рол модел на сестра. Да, да. Пак прочитав, ке ти кажам, по некој интервју, дека обожаваш, нели, да ја полниш енергијата со патувања, тоа најмногу ти исполнува, меѓутоа и многу ретко затоа што немаш многу време. Да. Која е таа дестинација која што ти онако ставила убав печаток? Кое место ке го препорачаш за патување? За у некој што сакаат? Шпанија ми е многу, некако така. Убав дух ми има, луѓето се многу природни. Убава енергија има, така да пак прва прилика кога би онака прво како што би ми текнува каде бидела, пак бидела некаде во Шпанија. Ако сменели сезона пред скијање, дали скијањето ти е омилен спорт, избор или сончањето, што повеќе сакаш, летување или зимување? Скијањето ми е било нај несакан спорт и пошто имам многу лоши спомени кога сум била дете, па после исто како и во јогата. Значи, имам неколку покушаи неуспешни, па после тоа ми останува како нешто што не сум го довршила, сум почнала, па после неколку години пак се враќам. Прошлата година почнав пак со бордање и мислам дека толку многу добро сум се спремила, сум истренирала во умот, што бев многу подобра сега него, пак ја кажам, на 20 години. Имаше право Наталија кога рече, Лейла е толку смирена, толку е сталожена, вистинска другарка. Па што е тоа, освен јогата што те опушта, што е друго те опушта во семејниот дом, во Нереси? Што ме опушта? Пак се тука децата, партнерот е што не мора да навлагаме повеќе меѓу тоа приватниот живот. Нина го мислиш дека нели бенчаница ќе биде наскоро може. Дека стои бракот како втора опција. Не, не коментирам тоа, не знам. Во едно ќе го поздравам на партнерот. Не знам, има така неколку сати вака активни домашни едно друго, не знам, така галама, темпераментни се исто и децава, па после тоа ретко излагам. Пак сакам дома да сум. Сега сум си накитила исто така дома,
со Елки, со сите тие... Та празнична еуфория, сианички, магија, да. Веќе почнува во домот во Нерези. Да, винца и тоа. Uh-huh. Кои се твоите планови, каже ми, пред да те прашам на новогодиште, меѓутоа, каде се гледаш твоите амбиции за 5-10 години, каде се гледаш професионално? Професионално... Може би еден центар да отвориш. Да, би сакала да имам, контакт со многу поголем број, да можам да, да бидам во контакт со многу поголем број на луѓе. Поготова сакам да не само јога као пракса, физички, нели, као некој тренинг, туку сакам да можам и да разговарам со многу жени, поготова според мислам дека имам некакво искуство и чувствувам дека кај нас жените некако повеќе како да повеќе патат. Mm-hmm. Некако како да сме навикнати да повеќе издржуваме и да трпиме и да све тоа. Така да дефинитивно да можам да бидам во допир со многу поголем број на луѓе. Да им покажеме на многу жени, да им кажеме колку јогата знае да биде спас во денешно време. Да. Супер. А при тоа, да бидеме секси и заводливи, нели се убава дефиниција на мускули? Па да, и убава да се чувствуваме првично е тоа, нели? Имам уште нека прашање, а има и прашање Наталија пред самиот крај. Можеме да бидеме? Лила, што посакуваш да ти се оствари најмногу во 2020 година? Тоа што само кам најмногу да ми се оствари, има и Наталија дел од тој план, кој што толку многу сакам да се оствари, што не сакам да го претворам, да го кажувам. Така да, цел фокус ми е кон тоа. А кога силно те го посекаш, тоа не ли целиот унидрес му прави заговор? Да, нешто што заеднички сме почнали да го размислуваме. Тоа што сме почнали на крајот на оваа година да го изреализираме во 2020. Супер. Стискаме палци. Реков, треба само доволно силно да го посакаме. Како ти помина генерално, нели, кога ќе сумираш 2019-та? Од 1 до 10? Много интересна, много интересна година. Многу убава година. Многу убава година за мене. Да. Многу. Дај Боже, уште фубава во 2020, ама така била дека ќе биде многу подобра 2020. Да, па јас верувам, да. Во нагорна линија сум, така да посакувам тоа само да, дај Боже, да продолжи. Мене ми останува да те посетам на некој йога час. Дефинитивно. Ми треба. Дефинитивно. Ми треба тој час во йога. Ке им препорачаме на многу жени, дами, кои што сакат, нели... Нека проверат само како изгледа еден час кај Лейла. Да. Па ке ни пишат. Ова е твоја ретко појавување на телевизија. Јас сум ти бескрено благодарна за тоа што одвои време во живот со стил и ти посакувам само убавини, топлина, дом како што заслужуваш, нели? И поздрав до целото семејство Рамковски за сретна и успешна 2020. Ти благодарам многу. Истото ти го посакувам јас. Мислам дека имаш убава енергија, па не се двоумев, нели, кога ми се јави. Фала ти за привилегијата, се гледаме ние приватно на йога, а можеме и некогаш, нели, да ти дојдеме со камера, па и таму интервју. Може. Вам, драги гледачи, обед само пораката дека буквално можеме да излеземе победници во секоја ситуација. Ова е случајот, нели, со Лейла Рамковска, колко е сретна, позитивна и трпелива, и покрај тоа што и се случи во животот. Јас ќе ви посакам убав остаток од викендот. Ние се гледаме точно за 7 дена во оние новогодишни епизоди на Живот со стил. Ćao!